да помогне нашите най-близки, най-мили, да се тръгнат от тази простория, да бидат между нас овдека. На помощ нека е Богородица и Мери Николова, Господ здравие да ѝ даде и среќа, што го започна овој убав ден. Ја мислам дека денеска толку сме праведни, не е битно националност, вера, од која партија сме. Сите сме за еден, еден за сите. Да, мил Господе, помогни на оваа раја да се ослободи и нашите солзи да прекинат, да прекине зборот на флучето мое. Ќе одам, бабо, кај тато, а кај тато кога ќе појде, пари му бара. Кај да му најде он пари? 2,5 години тоа не разбира. Како да му кажем, како да му се обратам? Помогајте, браќа, сестри, стварно имаме проблеми, стварно имаме мака. Нека овој ден се запамти и нека Мајка Богородица ни помогне.